Мајскиот договор не е подадената рака меѓу ВМРО, ДПМН и ДУј, иако се договорија за заедничко гласање на законот за реорганизација на влада кој му беше потребен на Мицковски и владата која предводи, посочи во вчерашното гостување на 24 анализа на новиот премиер. Изјавите на Османи дека во блиска иднина ќе разговарале за озаконување на правилото победник со победник, премиерот и прв човек на ВМРО, ДПМН вчера ги отфрли, како речиси невозможни и противуставни, и рече дека немале никаква правна основа, бидејќи земјата не била федерација, а тоа се коси со уставот и законите. Пораките од Бујар Османи, договорите негови подписи, видовме каква течина имаат правна пред се. Мајскиот договор, тој дел кој што тој го зборува, односно правилото победник со победник, прво би бил неуставен сам по себе. И дури да направиме закон, нема да направиме, да се разбереме, не постои такво нешто, ниту пак е разговарано, ниту на памет ми паѓа, е спротивен устав. Ова не е федерација. Мајскиот договор се враќа како актуелна тема, особено по двотретинското гласање на законот кој му беше потребен на Мицковски за реорганизација на влада, за кој поддршка даде Ахмети и неговите пратеници. Веднаш потоа екс-шефот на дипломатијата Османи излезе со изјави дека комуникацијата со ВМРО, ДПМН и ДУј ќе продолжи за според нив важните и неопходни прашања, меѓу кои токму ова, односно правилото победник со победник, да се стави во некаква законска рамка. Засега од ВМРО, ДПМН вела дека единствено нешто за кое било договорено е само адхок комисијата за правична застапеност која ќе набљудува токму ДУј.